Сретение Господово. Во 40-тиот ден по Рождеството, Пресвета Дева го донела својот Божествен Син во Ерусалимскиот храм, согласно законот да му го посвети на Бога и себе си да се исчисти. Иако ни едното, ни другото не биле потребни, сепак законодавецот не сакал никако да се огреши во својот закон, кој он го беше дал преку својот слуга и пророк Моисеј. Во тоа време чреда во храмот држал првосвештеникот Захари, таткото на светиот Јован Претеча. Тој ја ставил Дева Марија не на местото за жени, туку на местото за девојки во храмот. Во таа прилика во храмот се појавиле две чудесни личности, старецот Симеон и вдовицата Ана, ќерка на Фануил. Праведниот старец го зел во своите раце Месијата и рекол: «Сега го отпушташ својот слуга со мир, владико, зашто очите мои го видоа спасението твое». Симеон уште рекол за Христа младенецот: «Еве, овој лежи за пајање и подигнување на мнозина во Израилот». Ана пак, која од младоста му служела на Бога во храмот со пости со молитва, го познала Месијата, па го прославила Бога и објавила на Ерусалимците за доаѓањето на долго очекуваниот Спасител. А фарисеите, кои биле присутни во храмот, виделе и слушнале се, па почнале да се гневат на Захари, што ја ставил Светата Дева Марија на местото за девојки, и тоа му го кажале на царот Ирод. Уверен дека тоа е новиот цар, за кого мудреците од исток му говореле, Ирод брзо испратил да губијат Исуса. Но во меѓувреме, Божественото семејство веќе се одалечило од градот и се упатило во Египет по упатството на ангелот Божи. Овој празник од почетокот се празнувал помеѓу христијаните, но торжествено почнал да се празнува во времето на великиот христијански цар Јустинијан. Во времето на овој цар се случило голем помор на народот во Цариград и во неговата околина. Дневно умирале по 5 и повеќе илјади луѓе. Во тоа време се случил и страшен земјотрес во Антиохија. Согледувајќи ја немоќта со човечки средства да се остранат тие беди, царот во договор со патриархот наредил пост и молитва во целото царство, а на самиот ден на сретение започнале големи литии низ градовите и селата. И Господ навистина се смилувал, та поморот и земјотресот наеднош престанале. Тоа се случило во 544 година. По тој повод и од тоа време почнало да се празнува сретение како голем Господов празник. Овој празник спаѓа во редот на неподвижни празници и секогаш се празнува на истиот датум. Господи Боже Содржител, единствен свет, која примаш пофалната жртва од оние кои што со сето срце те призиваат, прими молитвата и од нас грешните и принеси на Твојот свет жртвеник.